Здраво, Шкорпи! Ова ќе бидат вашите месечни тарот толкувања. Ова се пораките за месец март 2023 за вас, Шкорпиите. И ова се тие поголемите нешта за кои зборуваме, месечни пораки, значи за цел месец зборуваме, поопширно малку ги зборуваме. Меѓутоа, ако некој од вас сака да ги слуша и тие кратките неделни пораки, тоа што може да го правите на Facebook, ќе пишете Голтарот МК, ќе се појави страницата и слободно уживајте, таму се постираат кратките видеа, кратките неделни пораки за секој знак поединечно. Овде пак, ако ви се допаѓа се тоа што го правиме, лајкувајте, коментирајте, споделувајте, претплатете се, тоа многу ни значи. Ајде, сега да видиме вие, Шкорпите, со што ќе се занимавате во март месец. Во март месец се случува нешто кај вас, нешто одеднаш, нешто наеднаш, како молњевито, нешто како гром од ведро небо се појавува ова. И сега што е, може се да биде, ова се генерални толкувања, не се лични, значи за сите е различно, не може сите да ги доживувате нештава, или пак за некого може би не е воопшто оваа порака, внимавајте, препознајте си ги пораките, но за тие што е оваа порака, тогаш ова е нешто што се случува одеднаш, значи како молња. И сега што е? Може да биде се, може да биде можност која се нуди. Може да биде потреба вие да реагирате. Може да е некаква реакција од некој друг, од нешто. Нешто е поврзано со акција. За нешто треба да се реагира. И вие, ако е, да земеме обичен пример, ако е во работата, затоа што и во кое поле ќе се одвива ова, јас не знам, вие знаете, меѓутоа ако е во работата, се случува некаква нова можност, одеднаш, ова е неочекувано, наеднаш се појавува, и сега треба да се зграбчи моментот. Меѓутоа, што се случува? Се случува тоа што или ова не е од вашиот ресорете, да речем, од вашиот степен на обука или пак од вашиот начин на однесување, на завршување на работите, на обврските, нешто не е поврзано. Или пак на крајот на краиштата е нешто поврзано надвор од вашата работа и кариера, нешто сосема друго, сосема поинакво од се она кое вие досега го работевте. Или пак начинов за кој треба овде да се заради кој треба да се реагира овде, начинов е многу поинаков од тој кој вие го имате. Пристапот е многу поинаков. Ова е многу агресивен, многу брз, многу дури и суров до некаде. До некаде е и суров. Сега не верувам за суровост дека станува збор, меѓутоа станува овде збор за брзина, итност и агресивност до некаде. Тоа не ви е познато вам, вие тоа не го правите. На крајот на краиштата вие сте Шкорпи, вие сте воден знак, водените знаци се емотивни знаци, можеби не покажувате емоции многу, меѓутоа се што правите на еден специфичен за вас начин и сепак е поврзано со емоции. И сега, дали да се впуштите во ова, дали да го правите ова, затоа што доброто е тоа што во ова има насоки. Ова не е дека нешто вие ќе се впуштите во нешто каде што немате познавања, и да немате познавање има насоки, има правила кои треба да се следат и не може да се погреши. И сега, дали да се впуштите, размислувајќи дали да се впуштите, дали некој ќе ве поттикне, ќе ве повика, ќе ве инспирира да вие во ова се впуштите. И сега, вие ќе изнајдете дури некаков баланс, како да действувате. Нити вака како што се очекува агресивно, до некаде па и непромислено, нити пак да действувате до толку емотивно и да вложите толку многу емоции, мисли, чувства во ова. Ќе најдете еден совршен баланс
И ова ќе го завршите на начин кој ќе ве изненади и вас самите и другите. Ова е голема работа што ќе се случи, ќе славите, ќе прославувате за ова нешто. Не знам зашто е, може и за љубов, и во љубовта нешто, овие нешто да ги вклопиме и во тоа поле. Може за некого во љубовта. Станува збор. И не само вие самите, туку и другите ќе ги обсипете со радост. Значи, ќе бидат пресреќни дали за вас, дали ова нешто за нив беше, пак нив ги направивте среќни. Значи, за сите е различно, тоа вие ќе знаете, меѓутоа, вие ќе бидете овде вака херои, ќе бидете звезда во нешто. Ќе во одушевите или некого, или себе си, или повеќе мина. Ќе во одушевите и ќе освоите некои нешта. Ако не е за освојување нешта, или материјални, или било какви нешта, тогаш вие ќе се стигнете со нешто ново за вас, нешто што ќе ве храни, војнина ќе ви го храни дури и егото, ќе ви храни енергијата, ќе се восхитувате едноставно самите себе си. И тоа се праките за некој од вас шкорпиите. Некој од вас шкорпиите пак, вие се спремате, вие се подготвувате за некакво патување. И ова е патување, верувам, физичко некакво патување, треба да отидете некаде, ќе одите за некаде, се ги спремате, работите. Меѓутоа, што е интересно е ако сте вие женски припадник на знакот Шкорпи, тогаш ова ќе го правите во тајност, никој нема да знае. И сега не може да отфрлиме можноста дека не ви се случува вам, туку ви се случува на некој многу важен и близок човек, може би некој во вашиот живот, ќе патува или ќе замине некаде, меѓутоа ова го прави во тајност и вие ќе дознаете откако ќе се случи, откако ќе замине. Не е ништо лошо, нема овде никаква лоша енергија, значи се е во ред со ова порака, меѓутоа ова некое патување, ова некое заменување се прави во тајност. Или пак ќе чуете, или пак вие самите тајно истражувавте, баравте за да купите нешто ново, некој нов предмет, може би нов автомобил или некој ваш. Нели? Тоа е за некого порака, за некој шкорпи. За некои други шкорпи пораката е вие кои сте некаде далеку, кога мислам далеку од домот, оној дом каде сте се родиле, каде сте праснали. Сите вие кои сте таму некаде, периодов, не знам зашто сите пораки се некако вашеве поврзани овој месец со патувања, со далечни некои земји, не знам зашто, но сите вие кои сте таму, ќе бидете овој месец со една така малку потешка енергија, затоа што или вашиот родител, вашите родители не се во добра состојба, не зборувам овде за здравјето, овде не станува збор за здравјето, туку за емоциите, за тагата, за носталгијата, за недостигањето, некому не достига. И тоа вас ќе ви смета, ќе ве растажува, ќе сакате да бидете заедно, меѓутоа не можете, едноставно разликата во километри е преголема, не можете да бидете таму, тие не можат од некоја причина да дојдат кај вас. И таа е некоја енергија за сите вие кои имате повозрастни родители, а сте некаде многу далеку, ќе забележите дека вашите родители страдаат затоа што многу им недостигате. Тоа е порака за некој од вас шкорпите. А други пак од вас шкорпи, има некој од вас кој се обидувате нешто да направите, меѓутоа сето ова што го правите на еден чуден, на некој интересен, туку специфичен начин, многу специфичен. Нешто правите, меѓутоа сето ова се коси дали со вас самите, дали со ситуацијата или останатите. Действувате спротивно од
она како што се очекува или пак од она како што е потребно, за жал за некој. Вие одите наспроти. Вие го вртите грбот за на некоја среќа. Го вртите грбот на некоја ситуација која би можела многу да ве усреќи. Сега се може ова да биде, може да е и во љубовта, може го вртите грбот на некој кој навистина многу би ве усреќил. Не знам зошто, дури ни сами вие не би знаеле да си одговорите зошто заминувате од оваа врска, од овој човек, од оваа личност. Не знаете да си одговорите и самите во вас не знаете зошто ова потреба вака да действувате, но еве се случува и може би ќе направите грешка, ќе заминете, ќе оставите се позади себе. А некој од вас, па може би па и постоечка е врска, долгогодишна, може па и браке, заминувате затоа што таму не сте биле, нешто ви недостигало, имало нешто кое не достига. Се било надворешно вака, ако другите го посматраат, се било добро и совршено, меѓутоа вас ви недостига. И сега нема да размислувате на ништо, ни на чувства, нити на луѓе, нити ве интересира заедницата, општеството, средината, што ќе мислат. Заминувате, го вртите грбот на се ова до сега. А кажав некој од вас, пак ова е среќа некоја. Тие каде што ова не траело долго. Среќа е за тие каде што ова не траело многу долго. Се појавила како можност, опција, меѓутоа ве го вртите грбот. И на крајот на краиштата нема ништо погрешно што и да направите, ве води само чекор напред кон вашиот живот, кон она што вие треба да го правите, вие треба да го живеете, така да нема грижи за никаква постапка. Уживајте периодов. И, драги мои шкорпии, тоа би било тоа за сега. Се надевам ќе најдете нешто кое ќе ви послужи и до следната наша видео. Чао, чао!